Се, они го имат нешто, кај имам 15 гуми. А не бе, не кура, да. А ние само... Не е тоа добро. Е, за тоа треба да збориме. Тоа се позиција, например, што се бранат. Ја зашто цикам. А од друга страна, нема атмосфера више во фирма као порано, не да беше да загушти време со кој да работиш. Тоа е многу битно. Ја бар и едно искуство тоа, знаеш што значи да имаш луѓе позади себе и да не одиш. Ако они ме лајат из град, ако они му покажуваат на него дека ја више не сум никој ништо, дека куќата е уздрамана, више повеќе сила добиват од другите. Ако ние не сме уздрамани, него ние едноставно слепо све исполнуваме што побарат во секој секунд. Тоа е кај нас проблемот.